Од вкупниот број население на територијата на Република Северна Македонија, околу 2470 лица се регистрирани како слепи и слабовидни, односно лица со оштетен вид. Бројката говори за оние кои официјално се регистрирани, но реалната бројка на слепи лица, лица со оштетен вид, ја надминува службената статистика. Една од причините за нереалната официјална бројка е се уште недоволната информираност на населението за правата што овие лица можат да ги остварат во системот на социјална заштита во државата, од една страна, и стереотипите што постојат во општеството, од друга страна. Во Општина Кочани, бројот на лица со оштетен вид не е за занемарување. Како нивен единствен легитимен представник е Сдруженијето на слепи лица во Кочани. Тоа е основано на 28. мај 1985 година како непрофитабилна инвалидска организација што функционира на база на доброволно зачленување на повеќе од 30 членови. Работи на унапредување на условите за поквалитетен живот на слепите лица, преку јакнење на нивните права, на економската и на социјалната сигурност, планирање, организирање и изведување програми и активности што им овозможува поактивно учество и поголема независност во заедницата, развивање социјални вештини и изголемување на нивната вклученост во сите општествени сфери на живеење. Едновремено, работи на обезбедување еднакви можности и на подобрување на квалитетот на животот, подигнување на јавната свест во општеството преку целосна нивна инклузија во заедницата, афирмирање на нивните способности, креативност и можности за придонес во општественото живеење. Поради тоа што повеќето слепи и слабовидни лица имаат потенцијали да бидат вклучени во пазарот на трудот и да дадат свој придонес во општественото живеење, Сдруженијето на слепи лица спроведе проект «Подобрување на вештините на слепите и на слабовидните лица во Кочани и нивно интегрирање во процесот на рециклирање на отпадот», во кој целна група беа слепите и слабовидните лица од Општина Кочани. Идејата на овој проект е подобрување на вештините со цел да се зголеми вработливоста на лицата со попреченост, конкретно на слепите и на слабовидните лица, преку напредување на нивните работни вештини и нивно интегрирање во процесот на рециклирање на отпадот. Во рамките на проектот, на организирани работилници, овие лица се здобија со вештини за изработка на предмети од рециклиран отпаден материјал, во што се покажаа навистина добри и создадоа прекрасни ракотворби. Здраво, јас сум Тоши Илиев и во овие 8 месеци за време трајањето на проектот се стекнав со нови идеи и за прв пат размислував на тоа како да на едно стаклено шише или на едно пластично шише се даде нов изглед и со тоа се направи ракотворба или готов производ кој потоа ќе се користи. Голем е благодетот и можноста да се биде дел од ваков проект и благодарни сме на соработката помеѓу Општината и UNDP. После успешните, ви рекол, работилници и после направените готови производи, јас и понатаму секојдневно се здобивам со нови идеи и нова инспирација како отпадниот материјал да се реупотреби и да му се даде нов изглед, нов лик. Здраво, јас сум Славица Димитрова. Ние во нашата околина се среќаваме со голем број на отпаден материјал, хартија, стакло, пластика, па преку проектот. Односно, ние свадивме дека на тие работи може да се даде нов изглед, па преку проектот исто така, кој се одвиваше преку Сдруженијето, изработивме рачни изработки, кои неодамна беа представени на пазарот, на базарот, на Великденскиот базар, и наидовме на позитивни коментари од граѓаните.
Според податоците на Сдруженијето на слепите лица од Кочани, од околу 50 негови членови на возраст од 20 до 50 години, само четворица во моментот се ангажирани на работа и тоа тројца во приватни компании, така наречени заштитни друштва, и едно лице кое е носител на правен субјект. Заштитните друштва вработуваат одреден процент лица со попреченост, најчесто заради користење на повластувања и субвенционирање од страна на државата. Другите слабовидни и слепи лица најчесто се затворени помеѓу четири ѕида во своите домови. Но постојат и добри практики на вработени слепи лица, кои покажуваат исклучителни резултати на сите полиња на работа, како и дека добрата атмосфера е важна за нивната продуктивност. Попреченоста, тоест оштетувањето на видот, е состојба што го отежнува нивното функционирање, но тие имаат способности, интереси, мотивираност и желба да ги покажат своите капацитети и способности во работите приспособени на нивните можности. Тие можат да бидат и се добри музичари, менаџери на продажба, добри организатори на хуманитарни настани и така натаму.